одделенски раководители. Ова е дел од одделенскиот час на тема предавање во кој што имаме презентација на начинот на кој можеме да се справуваме со епилепсија и со епилептични напади. Ова за вас е нова содржина која треба да ја следиме во интерес на тоа како да си помогнеме едни на други. Јас им благодарам на нашите представници од Здравствениот дом Гоце Делчев, со председателката на Црвениот крст, господја Билјана Георгиевска, и со координаторот од Црвениот крст, Ивана Атанасовска и Сања Николовска, заедно со Бојана Димчевска. Внимание, почит и слушајте и следете, затоа што ова е во интерес на сите нас. Да алармираме, но и заедно да помогнеме. Здраво на сите. Најверојатно веќе се знаеме со дел од вас. Уште еднаш да се представиме. Ние сме представници од Црвениот крст. Значи, јас сум Ивана Ангеловски, секретар на Општинската организација во Црвениот крст во Делчево. Ова е нашата председателка, доктор Билјана Георгиевска, воедно и директор на Здравниот дом во Делчево, и Бојана, Сања и Ангела, представници од Општинската организација во Црвениот крст во Делчево. Значи, денес сме овде по повод 26 март, светскиот ден за подигање на свеста за епилепсија. Значи, ќе кажеме неколку важни сегменти од делот на епилепсија. Се надевам ќе не слушате внимателно и ќе осознаеме сите заедно колку е важно да имаме познавање во овој дел. Значи, 26 март уште е познат како Виолетов ден. По тој повод се носи виолетова боја, а виолетовата панделка е знак за одбележување на овој ден. Значи, повеќе од 50 милиони луѓе во светот ја имаат епилепсијата, а повеќе од 11 милиони се деца на возраст од и под 15 години, што значи тоа се баш врсници. Сега давам збор на председателката да ве запознае подетално на тема епилепсија. Благодарам, добар ден на сите. Ќе бидеме кратки и зборуваме на јазик на кој што може да го разберете и тоа што е битно и зашто зборуваме со вас, затоа што многу е битно, имаме другачиња на вашата возраст, имаме мали дечиња кои што може да ги препознаете и на кои што некогаш ни треба само соодветна помош за да можеме да ги спасиме и да ги спасиме од понатамошни проблеми. Како што кажа Ивана, епилепсијата е доста распространета, не бира возраст, боледуваат и мали деца новороденчиња, боледуваат и повозрастни, и причината, иако постојат повеќе причинители, се уште не се знае дали и кога може да се појави. Затоа многу е битно да зборуваме за овие ретки болести, бидејќи некогаш помошта е од исклучителна важност кај овие лица. Може би некој од вас знае некој што боледува од епилепсија и во некој случај пред да се појави самиот напад, кој што ќе зависи од местото каде е во самиот мозок, каде е проблемот, ќе зависи од тоа кои симптоми ќе ги има доаѓа лицето. А ние овде ќе зборуваме обично и ќе видиме неколку видеа за голем епилептичен напад, за кој што ќе зборуваме, бидејќи постојат повеќе епилептични напади, некои тешко се приметливи, меѓутоа најопасен е големиот епилептичен напад. Обично зборуваме за лица кои што одеднаш може да изгубат свест, започнуваат да паѓаат, обично со крик или спуштаат некои звуци, започнува тресење на телото и грчеви на целото тело. Не е пријатно за гледање и кај самите лица кои што се наоѓаат во ситуација, некојаш се наоѓаат во опасност. И сега ќе зборуваме за тоа, ако видите вакво лице, ако се најдете во ситуација, ќе слушнете да знаете на кој начин можеме да помогнеме, што треба да правиме, што не треба да правиме. Ние накратко ќе зборуваме, а потоа и ќе прикажеме неколку видеа на кој начин сето тоа можеме да го
направиме како изгледа сето тоа и што треба да го направиме. Обично, ако видиме лице кое што ќе падне и ќе почне да се тресе со губиток на свест, прво што правиме, внимаваме да не се наоѓа во некоја опасност, односно се расчистуваме околу самото лице, да нема вода, да не ја повреди главата, да не го повреди телото, ги расчистуваме луѓето обично околу самото лице. Ако носи очила, ги тргаме очилата, откупчуваме, тргаме се што може да го повреди самото лице, се тргаме околу лицето и ставаме нешто под главата, обично перница, ако немаме перница, ставаме дел од облека или нешто, бидејќи секој допир на телото, обично лицата паѓаат на подлога, може да дојде до повреда. Не го фаќаме лицето, не го стегаме лицето, не отвараме уста на лицето, само внимаваме да не дојде до дополнителна повреда и обично овие напади траат многу кратко, 1, 2, 3 минути. И лицето постепено се смирува и започнува за минута до 2 да се буди. Ако трае подолго време, повеќе од 3-5 минути, 10 минути, во тој случај ние викаме hitna помош и во тој случај бараме помош од околината. Меѓутоа, ако е доста кратко, чекаме лицето да се смири, од кога ќе се смири, остануваме со лицето, го смируваме, повикуваме помош и повикуваме други лица, меѓутоа најбитно ни е лицето да не го стегаме, бидејќи може да дојде до скрченица, лицето е во грчеви, може да дојде до повреда на главата, да ставаме нешто под главата, се што може да го повреди тргаме до колината. Ако лицето после една минута од која ќе престане тресењето, ако после минута до 2 не се освести, во тој случај хитно бараме помош, повикуваме 194 или 112 бројот кој што функционира, барате помош, кажувате за какво лице станува збор. Ако познаваме некој кој што има епилепсија, обично нервните клетки во мозокот функционираат, се поврзани едно со друго и тие електрични импулси секојдневно комуницираат. Ако дојде до некој прекина, станува епинапад и овие лица обично што имаат или предиспозиција да настане епилепсија, многу јаки светла, чести промени на светлото може да провоцира епилепсија. Во дискотеките, ротирачките светла може да предизвикаат епилепсија и ако знаеме лице, можеме да го предупредиме, ако мислиме дека нешто може да провоцира, да го предупредиме или да го заштитиме на некој начин. Ако знаеме лице кое што има епилепсија или кое што се случило да изгуби свест, да има грчење на телото, без разлика дали е епилепсија или не, ако комуницираме со самото лице, во некој случај може да каже дека има малаксаност, дека му е лошо, дека му е тешко во главата и во тој случај тоа се знаци дека има шанси да има епилепсија, тогаш го ставаме на сигурна мека подлога или го осветуваме или го легнуваме за да не дојде до пат и до дополнително повреди на телото. Ако има лице кој што ќе се онесвести, ќе се случи сето тоа во вода или близко места каде што мислиме дека настанала повреда, веднаш се јавуваме на 194 да ги повикаме. Теоретски оддел, предлагам да погледнеме и две видеа. Првото се однесува на тоа како да препознаете кога лицето има епилептичен напад, пошто како што кажа и докторката, не сите епилептични напади изгледаат исто. Видеата се прилагодени на вашата возраст, анимирана верзија се и да го погледнеме. If someone you were with had a seizure,
would you know what to do? Would you know what not to do? Knowing how to respond with basic first aid can help keep the person safe. Witnessing a seizure can be frightening. It is important that you remain calm. If the person is lying face down, or if there is any food or liquid in their mouth, roll them onto their side immediately. Otherwise, roll them onto their side when the jerking stops. Do not try to move them unless they're in immediate danger. Remove any objects on or around them that may cause injury. Protect their head by placing something soft under it. Time the seizure. An epileptic seizure typically lasts less than 2 minutes. Do not put anything in the person's mouth. Do not try to restrain the person. Observe what is happening to the person during the seizure. Observe what parts of their body are affected and how they are affected. Monitor their breathing and skin color. Make sure you stay with them and reassure them until they have fully recovered. This is Mei Lin and her family. Mei Lin has focal seizures where she may suddenly appear confused or show inappropriate responses or confused behavior. Begin by checking for a response. If they are non-responsive, time the seizure. Protect them from harm, but do not restrain them. Stay with them and observe their behavior. The person may be confused and tired when the seizure ends. Note how long the seizure lasts. Gently reassure them until they have recovered. You will need to call an ambulance if the person is injured, there is food, fluid or vomit in the person's mouth, the seizure occurs in water, the person has breathing difficulties after the jerking stops, another seizure quickly follows. The seizure lasts longer than 5 minutes or longer than usual for that person. The person is non-responsive for more than 5 minutes after the seizure ends, or if you are in any doubt about what to do. By knowing what to do or what not to do, you can help keep the person having the seizure safe. If you would like to download any of our first aid posters, please visit our website at www.epilepsy. Значи, ова беше анимирана верзија, всушност, кој ќе говорите како дали од прилика разбравте за што се работи, беше на англиски. Да. Што треба да правиме, што не треба да правиме. Прво го оставаме лицето во сигурна позиција, се осигуруваме дека ние сме смирени. Оставаме со лицето, освен ако има некои течности во устата, ако има било што крв или плунка, го вртиме настрано, во никој друг случај не го вртиме и го оставаме лицето како што е. Не се трудиме да го поместиме, освен ако има течности. Тргаме се во околината што може да дојде до опасност и да го повреди. И заштитуваме главата, ставаме нешто околу неа. Го мериме времето. Треба да е помалку од 2 минути, не ставаме ништо во устата, не му даваме течности. Внимаваме, не го фаќаме, не го стегаме лицето, како што кажаме. Внимаваме каде се нападите, во кој дел на телото. Остануваме со лицето до крај. Внимаваме да се освести. И тоа се големите напади. Постојат и мали абсанс напади во кои што може лицето само неколку секунди или краток период како да прекинува движењето или да прави наглед движења со рака, со нога, со дело. Тие се исто епилептични напади, меѓутоа мали напади, абсанс. Некогаш лицето ги приметува, некогаш околината ги приметуваат и во тој случај не реагираме, со што го мериме времето
и внимаваме кога ќе прекинат лицето да е свесно. Потоа лицето е балаксано, може да има тешкотија во главата и во тој случај реагираме. Повикуваме hitna помош. Повикуваме hitna помош ако е повредено, ако е во вода, во течности, ако има потешкоти во дишењето, ако продолжува нападот, не прекинува, ако трае повеќе од 5 минути или не реагира после нападот. Или ако имаме недоумица дали искрено сме поставили и дали се е горето самото лице. Дали имате некој прашање? Дали ви е јасно што е епилепсија? Дали ви е јасно што треба да направиме? Ајде да кажете. Доколку видиме дека некој има епилептичен напад, треба да тргнеме се околу него и да не го прекинуваме додека трае нападот. Треба да внимаваме да не го повредиме, да ја ставиме неговата глава на перница на нешто повисоко и доколку има течности или храна во устата да го завртиме настрана. Да го мериме времето и доколку поминат повеќе време од потребното, да го бараме брза помош. Да остануваме со лицето додека да заврши нападот и додека да се освести. Само треба да ги препознаеме и во правилниот момент да им помогнеме бидејќи не